Прилеп утринава осамна во шок. Нов педофилски скандал ја стресе Македонија. 29-годишниот прилепчанец ХМ отвори лажен Facebook профил претставувајќи се како малолетно девојче од Хрватска и започнал да остварува електронски контакти со девојчиња. При тоа, тој ги намамувал малолетничките да се фотографираат по долна облека и голи, да ги фотографираат своите интимни делови од телото и направените фотографии да му ги доставуваат преку мејл и Facebook. Пред два дена, полицијата од Основното јавно обвинителство од Прилеп поднела кривична пријава за сторено кривично дело производство и дистрибуција на детска порнографија. Според полицијата, ХМ овие незаконски детски порнографски материјали ги набавувал уште од втората половина на 2012 година. Добиените слики и видео материјали, потоа педофилот ги складирал во својот компјутер. Во делот комуникацијата со децата, тој барал и непосреден контакт со нив за да може да оствари и полови дејствија за одредена парична награда која што им ја ветувал на дечињата. Со наредба на Основниот суд од Прилеп, извршен е претрес во домот на ХМ, при што се пронајдени материјали во врска со стореното кривично дело за кое што тој се товари. За сега е познато дека монструмот контактирал со деца од Прилеп, а од јавното обвинителство, поради деликатноста на случајот, бидејќи станува збор за малолетници, не сакаат да откријат дали ХМ остварувал контакти со деца од другите градови на Македонија или пак со деца надвор од државава. Исто така, за сега не се знае дали освен собирање на детски порнографски материјали, тој изврши и полово дејствие со некој од децата. Сето ова треба да го открие и докаже истрагата во наредниов период. На ХМ му е одреден 30-дневен притвор.